Председателот Џо Бајден им рече на активистите за контрола на оружјето во Вашингтон дека му треба нивната помош за заострување на законите за оружје. Потребно ни е да го надминете противењето на лобито за оружје, производителите на оружје, толку многу политичари кои се противат на законите за оружје. Бајден повика на федерална забрана за полуавтоматско оружје и ги критикуваше републиканските противници за обидот да го затворат Бирото за алкохол, тутун, огнено оружје и експлозиви, кое е одговорно за борба против криминалот со оружје. Не можете да бидете поддржувачи на полицијата и да се залагате за укинување на Бирото за алкохол, тутун, огнено оружје и експлозиви. Не можете да го направите тоа. Тоа е срамота. Скоро 1/3 од американците велат дека имаат оружје, според истражувачкиот центар Пју. Доналд Трамп му рече на најголемото американско лоби за оружје во мај дека Бајден сака да ги одземе тие пиштоли. Ако режимот на Бајден добие уште 4 години, тие доаѓаат по вашето оружје, 100% сигурно. Трамп вели дека правата за оружје согласно вториот амандман на американскиот устав ќе бидат загарантирани со неговиот избор, но загрозени со изборот на Бајден. Ако добијат, нашата држава ќе биде уништена на многу начини, но вториот амандман ќе биде, тоа е под опсада, но осоме не се заштитени. Трамп и кажа на Националната асоциација за оружје дека собствениците на оружје ќе го направат победник во ноември. Тие се големи патриоти, одлични луѓе и ние ќе правиме работи што никој не може да верува. Ќе победиме нови избори на нивоа што никој досега не ги видел. Позицијата на Трамп за контрола на оружјето како председател е причина да не биде избран, вели Бајден. Мојот претходник неодамна на конвенцијата на Националната асоциација за оружје изјави дека е горд што, цитирам, не направив ништо за оружјето додека бев председател. На тој начин тој значително ја влоши ситуацијата. Бајден зборуваше за оружјето на ист ден кога неговиот син Хантер беше осуден, вклучително и за незаконско купување оружје. Џо Бајден не зборуваше за неговиот син, но даде писмена изјава во која вели дека ќе го прифати исходот од овој случај и ќе продолжи да го почитува судскиот процес. Хантер Бајден е прво дете на актуелен председател на САД, осудено за кривично дело и треба да му се суди за оделни обвиненија за федерални даночни измами во септември.